СДСМ најави дека ќе го блокира законот за кредитот со Унгарија со тоа што нема да ја закаже седницата на комисијата за финансирање, поради, како што рече претседателот на партијата Венко Филипче, законот е коруптивен и се носи по скратена постапка. Тие бараат власта овој закон да го повлече и да го стави во редовна процедура, со што ќе се отвори јавна дебата околу договорот со унгарската експорт-импорт банка, со кој граѓаните ќе се задолжат со 500 милиони евра, рече Филипче. Ако го поминете законот вака, начело ќе си напишете сами на себе за корупцијата која ја правите. Немате оправдување за овој начин на носење на законот, освен да скриете вистината и корупцијата која спремате. Доколку владата не го повлече законот и не се поднесе поредена процедура со цел да се отвори јавна расправа, со цел да го слушнеме мислењето на експертите, за многу членови кои мислиме дека се сомнителни, дека нешто е скриено, ако се остане на ставот да продолжи оваа постапка, ние нема да учествуваме и нема да закажеме комисијата за финансирање и буџет. Премиерот Христијан Мицковски не е загрижен околу ваквите најави, вели деловникот е јасен, но истакнува дека опозицијата тоа го прави поради страв дека власта има бенефит од вложување на овие средства. Деловникот е јасен, има таму период кога треба да се стави оваа точка, доколку не се стави што се прави и така натаму и тоа ќе се прави. Опозицијата, предпоставувам, Левица, ДУИ, СДСМ, ќе се обидат, дури мислам дека и на недемократски начин да ја обструјат работата на комисијата. Вистинската намера на опозицијата е стравот, бидејќи ако овие средства се вложат на начин на кој што планираме да ги вложиме, ние ќе добиеме политички бенефитот се тоа. Заем треба да се разгледа на матичната комисија за финансирање и буџет, чиј председател е Сања Лукаревска, но според новиот деловник законите не може целосно да се блокираат, бидејќи се предвидува ако председателот не свика седница на комисијата, таа може да биде закажана од председателот на собранието и со него ќе председава членот на комисијата што тој ќе го определи.